Разговараме со браќата Ивановски и сакаме да најавиме еден настан кој ќе се одржи на 4 мај во Делчево. Како кикбокс клуб за бокс и кикбоксинг, почнавте со тренинзи неодамна и еве на брзина успеавте да организирате еден настан, па да ни кажете нешто повеќе кога точно ќе се одржи, кој сѐ ќе настапи, во која категорија и така натаму. Вака, клубот функционира како боксерски и кикбокс клуб. Значи, тоа се два различни клуба и двата се членки на македонските федерации по бокс и кикбокс. Почнавме неодамна, пред некои два месеци, со тренинзи во оваа сала овде. Имаме неколку дечиња кои тренираат, сакаат да учат техники по бокс и кикбокс. Така, на брза рака успеавме да организираме еден настан кој ќе се случи во неделата на 4 мај, со почеток од 14 часот. Ќе биде второто коло од Македонската лига по бокс. Ги покануваме сите граѓани на град Делчево да дојдат, да уживаат во гледање на боксот и се надеваме дека ќе имаат прилика да гледаат добри борби. Настанот е во спортската сала „Метод Димитриевски Брицо“. Кои категории, какви ќе бидат учесниците? Има во сениорска категорија, ќе направиме и некои предборби од помалите натпреварувачи. Од нашиот клуб учество ќе земе Андреј Пановски во категорија до 71 килограм. Со него работиме интензивно. Тренинзите се одвиваат во најнормален тек. Тоа ќе му биде прва борба. Нема до сега искуство, не е боксовал. Ќе видиме како ќе не претстави. Јас се надевам дека, како што го гледаме и како што следиме неговата физичка способност, дека задоволува стандардите за да се натпреварува, останува да видиме во неделата што ќе направи. Еве, што очекуваш, колку време тренираш, дали го знаеш веќе противникот? Противникот не, веќе го тренирам и очекуваме победа. Сега да кажеме и за дечињата тука што ги гледаме десно од вас. Колкави групи тренираат тука, кога се тренинзите, кој сѐ може да дојде? Вака, тренинзите се одвиваат во две групи. Едната група е дечиња до 13 годишна возраст. Тренингот започнува во 17 часот и 40 минути, во понеделник, среда и петок, истиот термин, додека повозрасните од 13 па до неограничена старосна возраст може да тренираат од 19 часот. Исто понеделник, среда и петок. Добро, јас ви благодарам за овој, можеби, краток разговор, но ќе поразговараме сигурно и за време на самиот настан. Еве, да посакаме многу успеси со овие дечиња и со нашиот боксер кој за прв пат, рековме, ќе се претстави. Благодарам.